После напорна работа од неколку месеци на јавната здравствена установа Клиничка болница Штип и Здружението Подари живот од Шпанија, денес се изврши успешно донацијата на медицинска техничка опрема монитор за преглед на сите параметри кај децата, како и инфузиони пумпи за секојдневна работа за прецизно дозирање на течности и лекови. Директорот на болницата, Влатко Захариев, и медицинскиот персонал упатија голема благодарност за претставникот на Здружението, Берарди Вебија, за успешната и реализирана соработка. Голема благодарност за донацијата што ја давате, значи, на работната единица детски болести. Се надевам дека ќе имаме и понатаму соработка и би сакал исто така на граѓаните да им кажам дека целта на оваа донација е, покрај донацијата, значи, и да има зближување и пријателство меѓу народите низ целиот свет. Задоволство од господинот Бернарди Вебија и Здружението Подари живот, Здружение на граѓани за правата на малцинските заедници, за успешната соработка и за нивната донација, која што се состои од медицински монитор, со кој што ќе можеме да ги пратиме сите параметри кај децата, кај нашите пациенти, и инфузиони пумпи, кои што исто така ни се потребни во секојдневната работа за прецизно дозирање на течности. Чест ми е што денес донираме медицински апарати, за да добијат правилна дијагноза сите деца, истакна претставникот на Здружението Берарди Вебија и едногласно вели дека неговото мото е да помага на сите без оглед на националноста. Meni je čast danas što sam ovdje u bolnici. Мене ми е чест што сум денес во болницата за да ги донираме медицинските апарати за сите деца да можат да добијат права дијагноза. Со оваа цел, мене ми е чест за да можеме да помогнеме на многу деца и се надавам дека во иднина ќе купиме уште неколку апарати кои требаат, бидејќи тоа ни е персонална обврска. Јас сум овде волонтер, но јас сум овде моторот кој сака да помогне на сите кои што беа дел од Југославија. Мене не ми смета никаква националност, без оглед на тоа дали станува збор на Македонија, Босна или некоја друга држава. Kupiti još neke aparate koje Инаку, Одделот на детски болести Штип брои шест доктори специјалисти, педијатри и четири субспецијализанти. За дел од нив потребни се соодветни апаратури, со што најмалите би можеле да се лекуваат овде, а да не се праќаат за Скопје. За неуролошкиот кабинет имаме донирано ЕЕГ апарат заедно со средства од болницата, заедничко се набави апаратот, ќе се стави во функција и мислам дека ќе имаме голем број на пациенти што имат потреба од тие исследувања. За докторката специјалист по гастро и докторката кардиолог потребно е ехо апарат. Значи, моментално некако се снаоѓаме, делумно го користиме кардиологија апаратот, меѓутоа и они се стално зафатени, така да ни треба ехо апарат со три сонди. Со денешната донација, Клиничката болница Штип ќе има можност за правилна дијагноза кај децата, имајќи во предвид дека тие се мали на килажа, а секоја терапија треба секогаш да е правилно дозирана. Ова за целиот персонал означува нова мотивација за усовршување на апаратурата во медицината.